Раководството на кочанскиот џудо клуб „Гладијатор“ викендов учествуваше на семинар за џудо тренери и судии во Кавадарци. Целта на организирање на ваков семинар беше да се презентираат најновите џудо вештини и правила. На семинарот учествуваше тренерот на кочанскиот клуб „Гладијатор“ Драган Шекеровски и Вера Шекеровска, претседател на клубот. Семинарот беше одржан во техничка организација на џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци, под раководство на Гаврила Сапта, интернационален џудо тренер, носител на црн појас шести дан, кој што се однесуваше на новите џудо правила, од кои што се поедноставува работата на џудо правилата во Македонија за обичните гледачи, со тоа што гледачите ќе може подобро да го разбера џудо спорто, да ги разбера правилата и да биде поинтересен за гледање, а и за напредување. Моментално кочанскиот клуб „Гладијатор“ е ориентиран на избор на спортист за општина Кочани и подготовки за учество на државни првенства, а во блиска иднина со започнувањето на новата сезона се планира да се одржат неколку предавања на кои ќе бидат презентирани новите вештини на џудо спортот.